Štipljanec od Lazo Ilov osvoji treto mesto na međunarodan natprevar Vokarvin koji se održava Srbija. Ilov Rezbaševo konkurencija su vrvni eksperti od 7 zemlje od Evropa, a bronzata je osvojivo kategorijata Black Box. Ta disciplina je vo živo, znači Rezbaš pred sudijite, vo živo, pred доваѓаат луѓе исто така те наблюдуваат како работиш. Изравив една лубеница, една диња, две цветови од морков и една тиквичка. За колку време? По отприлика некаде мораш да ги изработиш за 2 часа и 40 минути и 20 минути ти остануваат за да декорираш масата. Меѓународниот натпревар во Српската општина Ковачица е првиот на кој Илов учествувал. Учеството чини пари, а неговиот талент не можел да дојде до израз без помошта на ресторанот Нецко. Подршката се покажала како вистински избор, зашто на Илов му отворила многу други врати. Ми понудија да одам во Избрук од 15 до 17 септември. Се одржува исто така интернационално натпреварување. Има веќе пријавено повише од 16 земји. Така да добив од промоторот на Триангл Алек и организаторот да учествувам и јас да представам Република Македонија. Успехот на Илов е дотолку поголем што тој техниката на карвинг ја учел сам. Техниката ја научив, има на интернет клипови, моментално гледам клипови на интернет. Исто така има и курсиви, така да во иднина планирам да одам на курсиви за да земам диплома, сертификати за резбање. Инаку карвинг е техника за резбање на овошје и зеленчу која потекнува од Тајланд. Стара е најмалку 700 години, а во Македонија е атрактивна во последните 5.